Нови 22 паркинг места се подготвуваат помеѓу гимназијата Славчо Стојмински и стариот здравен дом во Штип. Заради потребата од повеќе паркинг места, овде се започнати активности за уредување на површината, платото пред старата зграда на, односно зградата на стариот здравен дом, и се надевам дека овде ќе се обезбедат повеќе од дваесетина паркинг позиции, паркинг места, кои што дополнително јавното претпријатие Стипион ќе ги стави во програмата за наплата на паркинг површини. Новата паркинг локација е од средствата на општината. Некаде околу 700.000 денари се инвестирани од буџетот на општина Штип за да се уреди оваа плато и да биде јавно достапно, со оглед на тоа што станува збор за јавна површина, имајќи во предвид дека не само жителите на оваа населба, која што се наоѓа веднаш позади гимназијата Славчо Стојменски, туку и еве, сите оние кои што го користат централното градско подрачје, да имаат повеќе паркинг простор, кое што од ден на ден е се поголема потреба. И со овие паркинзи, Штип има се поголема потреба од нив. Во таа насока, како локална самоуправа, размислуваме во наредниот период да се проектираат неколку решенија за дополнителни паркинзи на две или на три нивоа во центарот на градот, со цел да се задоволат потребите и барањата на граѓаните.